Павле Биловски го вклучуваме директно во вестите. Павле, каква е ситуацијата на пописните пунктови пред тие да бидат затворени? Сега точно час и половина кога системот на Државниот завод за статистика ќе се исклучи, никој повеќе не може да биде попишан, односно пописот и официјално ќе заврши. Но сите граѓани најверојатно нема да бидат попишани, бидејќи таква е ситуацијата на која наидовме пред пописниот пункт во општина Центар. Многу повеќе луѓе чекаат отколку што пописниот пункт, односно попишувачите, имаат можности, време, но и капацитет да го завршат пописот за сите оние кои доаѓаат. Дел од нив си замина, велат дека нема да дојдат на ред за да бидат попишани, бидејќи повеќе од 10 минути се попишува еден граѓанин. Но, како што велат и самите, чекале со денови да дојдат попишувачи од теренските комисии за да ги попишат, но ниту дошле во нивните домови, а ниту пак им оставиле известување. Па така тие денеска се обидоа да го искористат нивната обврска, но и право да се попишат, но и последниот да го искористат последниот термин, бидејќи пописот завршува во 20 часот вечерва. Предлагам да ги слушнеме граѓаните кои денеска дојдоа пред пописната пункт во општина Центар за да се попишат, но и што тие рекоа откако се попишаа. Попишувачите ги мрзеше да поминат за да не попишат. Па моравме тука да доаѓаме. Известување? Никакво известување. Пријавивме и во Заводот за статистика. Не молеа за од Заводот да дојдеме на или во општина или кај нив. Мислам, ова е срамота. Каков попис водат кој не може да не попишат на домашна адреса? И знам, никој не пустите. Јас имаше секогаш некој дома. Не би оставија порека на пратака за да се јавите на некој? Не. Своје доброволно? Своје доброволно, да, последен ден. Со надеж дека ќе дојдат до последниот ден. Чувам од синот детенце, така да не бев тука и не може да ме најдат. Меѓутоа, чувствував голема обврска, а во исто време и радост, а некаква обврска што ме радуваше да одам и да се попишам. Иако многу граѓани, како што велат, не успеале да бидат попишани, односно да дојде и кај нив пописна комисија, иако разочарани, сепак од Државниот завод за статистика велат дека ќе успеат да ги попишат сите граѓани. Иако во 20 часот се затварат и пописните пунктови кои беа оставени како можност граѓаните сами да дојдат и да се попишат. А со тоа и нема да има и потреба од продолжување на пописот. Портпаролката на Државниот завод за статистика вели дека и попишувачите, како и граѓаните, се соочиле со проблеми. Еден од тие е пренаселеността на кои наишле кога ги добиле адресите за попишување. Наместо куки за домување, затекнале згради. Предлагам да ја слушнеме и изворно изјавата на портпаролката на Државниот завод за статистика. Еден попишувач не можеше да ја постигне работата во доделениот пописен круг. Токму од тие причини, заради преголемата изграденост, преголемата населеност на која не ја очекувавме. Така што денес, сигурно попишувачите, вашата зграда е означена со жолта точка и некој мора да дојде да таа точка мора да позелени. По многу укажувања од граѓаните, од попишувачите и експертите кои го следат целиот процес на попишување, премиерот пак со спротивно мислење. Нема да има потреба од продолжување на рокот за попишување. Тој очекува Државниот завод за статистика да изнајде начин да ги внесе во системот и регистрира и оние кои не се попишале до рокот од 30 септември, бидејќи според него казнувањето не треба да биде опција во оваа статистичка операција. Но за сите прашања и дилеми, но треба да даде одговор директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски, кој закаже завршна пресконференција во 21 часот и 30 минути, каде што и официјално ќе соопшти дека процесот на попишување е завршен, но и ќе ги сподели точните бројки кои до сега, односно заклучно вчера, изнесуваат повеќе од 1.813.000 попишани граѓани, а попишувачите влегле во над 560.000 домакинства, како и посетиле над 822.000 станови. Но за повеќе детали од тоа како ова најголема статистичка операција се одвиваше во земјава под чекање од 20
20 години. Деталите ќе ги имаме во завршната пресконференција која ќе ја проследиме во 21:30. Сања. Благодарам, тоа беше Павле Биловски за крајот од пописот.